Почитувани гледачи, добар ден и добре дојдовте во ново издание на нашата и ваша самовистина. Вечерва носиме една поинаква вистина, правиме тајм-аут од оние емисии предходно кои што се посветени на политичките случувања во и околу Македонија. Денеска носиме една вистина која што исто така сметавме дека ќе го привлече вашето внимание и зошто не да чуете некои вистини поврзани со Македонија, а сето тоа собирано, колектирано низ долг период од животот од страна на Гордана Јанакиевска, која што ни гостува во ова студио. Заедно со нас вечерва ќе поразговараме за нејзината активност околу собирање на многу факти и вистини поврзани со Македонија од древното минато па се до денеска и малку познати факти за нас граѓаните на оваа држава. Госпоѓо Јанакиевска, благодарам што се озвавте на нашата покана. Тимот за кој стои за самовистина имаше интерес практично да ве покани, еве некои вистини да ги споделиме со нашите гледачи. Добар ден и благодарам што се озвавте на поканата. Мене ми е драго исто што еве во една оваква емисија можам да се појавам и да на некој начин ги кажеме оние факти кои многу малце се знаат или едноставно луѓето не ги приметуваат покрај себе, се тука некаде не има. Обземени сме со работа, со здравје, со нешто што многу повеќе не загрижува, така да нема многу време околу тоа. Јас сум пензионер и моето занимање или она што можам да го кажам, едноставно имав потреба некако да го испловам од себе. Отворив на LinkedIn страница која се вика дали знаете и во неа за почеток почнав да пишувам полека, без некој амбиции за нешто повеќе од тоа. Меѓутоа, денеска имам 30.000 луѓе кои ме пратат и има некои постови кои постигнуваат и 15.000 прегледи. Патем речено, објавата за вашата емисија и гостувањето има некаде околу 13.600. Така, вие го објавивте практично гостувањето и благодариме поради тоа. Госпоѓо Јанакиевска, вие на времето сте работели како новинар, па бевте председател на поранешниот туристички сојуз на Скопје, велам поранешен, бидејќи нема тој како институт, веќе не постои такво нешто. Имате и издружение, кое што вчера чинам дека роден ден славеше, King Marcoland се вика, или земјата на Кралот Марко. Зошто инспирација да го насловите така здружението? Јас мојата струка е туризмолог. Јас цел живот се бавам со туризам и во главном дочекував луѓе од да им ја покажа Македонија. И до ден денеска и тоа го правам на некои други различити начини. Кога отидов во пензија, формирав здружение на граѓани кое се викаше Крале Марко. Го преименувавме во King Marcoland или земјата на Крале Марко и во суштина се бавиме со туризам низ легенди, што е можеби единствена понуда во новие балкански простори. Што е ова што сега го гледаме овде додека разговараме јас и вие? Јас мислам дека ова е нека првомајска парада. Така. Кои некогаш биле многу насочени кон она што сме одработиле во текот на годината, со што може да се пофалиме, начинот како тоа да го изведеме, да ги почитуваме работниците и луѓето кои се труда да животот биде подобар. И ова е еден од тие снимки. Некаде 1950 година, предпоставувам. Госпоѓо Јанакиевска, пред да почнеме нели да една прошетка практично со ваши информации, со мои прашања и можете и сами нели низ оној еден материјал што ни го дадовте од околу 85 страници, нешто во обид да биде книга Македонија по азбучен ред. Кога да ја очекуваме завршницата и тука низ тој еден лексикон на Македонија, пак ќе речам со информации и факти од минатото па до денеска. Сакате да ја представите Македонија од еден поинаков агол? Па искрено да ви кажам, иницијатива е на луѓето кои ја читаат страницата, најмногу од нашата диаспора кои сметаа дека ова треба да биде ставено во книга, почнаа да собираат пари околу тоа да тоа биде издание на македонски и англиски јазик. Веќе имам на неколку понуди. Македонија МК има МК денес Македонија веб страна која веќе ги презема, се договоривме да ги има тие мали постови таму и начинот на кој сето тоа треба да излезе на крај, мислам дека веќе ме претвори во нешто сосема друго на што јас не бев подготвена. Искрено рече, но работев една книга за Скопје која пред 3 години ја
Отпечатихме нашиот интерес или интерес на луѓето кон книгата не е многу пофален. Не видовме од тоа можност да покриеме ни само трошоци, како ли да се тоа биде како треба. Денеска, до денеска не сум побарала други неки. Добро, денеска има можности за онлайн изданија, така па и со ова коронава се покажа дури тие и како целисходност една, меѓутоа книгата во хартија и печатена се незаменлива во секој случај. Најголем дел од информациите ми се од книгите. Јас имам страшно голема библиотека и се уште купувам. Прво што ќе се изложам е да купам книга. Колку примероци имате во вашата библиотека? Ве сте ги броиле ли? Не сум ги броила никогаш, али во главном две соби со регали низ целиот жице поп. Со книги. Книгите и читањето е практично богатство за еден човек. Еве, ке почнеме со таа ваша приказна, дали сте знаеле дека. Што вака ви остави впечаток, рековте дека некако сте посебно врзани за матка, па и затоа доста информации има за матка во вашите, нели, како што велите и кратки, меѓутоа и по широки експликации, како да кажам, на информациите. Еве, за матка велите дека таму има јато на пеперутки, така, може би еден редок вид пеперутки, 220 чинам дека... 201. Има, или 200... Во Македонија се збанично регистрирани. Во светот има околу 400 вида на дневни пеперутки. За споредба, да ви кажам, една Англија има 40 само врсти на пеперутки, додека ние имаме 201 врста. И најголем дел се по кањонот на реката Треска. Голем дел од нив се ендемични и достигнуват на берзите голема цена, дури и до 250 евра комад, што меѓутоа со изградбата на трите езера, јас мислам дека со промена на климата, голем дел од нив ќе изгубим. На браната Козјак, мислите? На сите три. Козјак, Матка и Света Петка. Зошто посебно сте врзани за Матка? И велите дека најголем број од информациите и она што бе ве привлекувало најмногу за Матка и околу Матка? Мојот интерес за Матка почна... Јас сум родена во Белград и дојдена сум во Скопје после земјотресот. Првото нешто што гимназија уче во Ѓорче, моите другари беа спеолози, беа луѓе кои ја сакаа природата, ме одведоа во Матка. Она што таму научив дека голем број на топоними на Крале Марко ги има и почнав да истражувам зошто е тоа така. И најдов на една тематика која навистина боли глава. Ние имаме, нема место во Македонија кое нема некој нешто што е Марково или е едноставно луѓето научиле дека во времето на турската, на Отоманската империја, се што било Марково не било рушено, не било нападнато и луѓето се научиле се што им е вредно да стават некој знак или нешто дека ова е Марково да не биде оштетено. Се гајал некој култ на кралот Марко кој што не е живеел тука. Неговата заслуга е навистина голема. Бидејќи во екот на неговото владење, тој собрал најдобри фреско сликари, книжевници, едноставно Охридската архиепископија е во тој период повторно на дел од владењето. Многу работи што тој ги направил едноставно биле во интерес на заштита на народот и додека другите во негово време во околината што живееле во главном ги викале деспоти, за него се опејани многу песни, многу приказни, топоними кои едноставно заштитуваат нешто што е негово. И велите баш во Матка во тој предел има многу се сретнавте со многу. Имате Маркова нога, имате Маркова рака на црквата Свети Андреја која е градена во неговиот брат. Имате Маркови кули горе, имате Маркова порта, да не набројувам, апсолутно има едно десетина топоними кои се врзани со крала Марко. Исто во објавите, вели, дали знаете дека на 8 мај 1903 година во грчкиот весник Акрополис е објавено интервју со Никола Карев, со председателот на Првата република, нели, на Балканот. Од каде ги црпите овие информации? Оваа информација ја пренесов од еден надпис во Facebook, на Facebook страната, која не беше доволно обработена и навистина постигна голема полемика околу тоа дали е ова вистина или не.
Ja se lično smetam neka je istina i to što je objavil sigurno to znaje zašto go napravil to i na odkada je zemo ovaj informaciji. Tamo ima jedan tekst koji je celio toj razgovor na Karevso novinar od lično, a nekakvi veru... faksimili od intervju, to da li ima, da rečeme, pa ne, od vesnikov? Ima jedna fotografija koja u suštine i ovdje kada pokažavte ne je nešto od toj period, bideke je prvo na angliski, a vtoro je, se gleda neka je ponovo izdanije. I dosta ima prašanja oko to, a međutim joj invetujem na vašite gledači da je ispita mnogo poveki i da je obavljeno. Дека ќе дадете дополнителни некои информации околу ова, еве, да. Баш конечно околу конкретно околу интервјуто на Никола Карев за грчкиот весник Акрополис. Што е она што сте дошле до некое сознание, до некое откритие, а вас ве оставило без див, да речеме? Сигурно има нешто такво. Па има две варијанти, едната е Говорлео, кое за мене е фасцинантно со својот Адам, со сета она што го има таму трудната голема мајка, садови кои се сите со мевови големи, каршинив има едно брдо кое ја секогаш го покажувам додека одам со луѓето таму, кое на убаво сонце се гледа дека е легната трудна жена која убаво се гледаат и рацете испружени и веројатно била инспирација на сето тоа. Таму е откриен лебот кој е со да речеме квасец, едноставно, знаете и по источни земји, сите лебови се како палачинки. Се предпоставува дека е откриен квасецот и начин на месење на леб во погача. И не останало джабе кај нас да гостите се дочекуваат со погача. Едноставно потекнуло таму. Сметате дека тоа води корени од таму? Најдени се керамички садови, делови од керамички садови во кои има зарези и во кои има зрна од пшеница. Значи, не е тоа сосема случајно. Има нешто што... Јас соработував доста со Билбија, за жал тој не е, тој е починат. И многу мал дел е испитан. Ја не сум видела да соработувам доста со археолози. На толку мал терен повеќе изнајдени работи колку, а има уште огромно место кое треба да се испита. Да се испита. Втора работа која ме фасцинираше, значи кај вардарски рид Гевгелија, во документи постои пишувања дека постоел град кој се викал Европа. Тој град можете да го сретнете и во музеј на во Виена, во карти, кои се некои 11 карти, во едната од нив е тој дел каде што е и Европа. И у суштина се сметало прво дека се тие воени карти со понатамошни испитувања и е дојдено до сознание дека се тоа у суштина првите туристички карти бидејќи служеле за трговци, за луѓе кои патуваат, да едноставно ги знаат патиштата. Мислам дека таа приказна за мене е фасцинантна и заслужува многу повеќе да околу неја поработи. А тоа за кој век станува збор? Тоа е четврти век некаде околу наша ера. Во наша ера, четврти век. Добро, може би и патот, нели вија Игнација, што се протегал низ дел од Македонија, може би помагал така? Од битолската страна према овај, према Грција, према Албанија, а ова е од другата страна. Од другата страна на кај Гевгелија велите. Меѓутоа самиот факт дека постоел град кој се викал Европа на нашите простори заслужува многу повеќе, дека ние многу порано сме Европа него што сега се мачиме да бидеме дел од ова. Така. А велите дека овие две работи ве фасцинирале, абсолютно. Така Говорлево и ова сознание ваше што велите го црпите од тие карти објавени во музејот во Виена. На Виена, дека таму некаде во тој простор. Како ги дава тие? Описно како простор го дават или не, баш не, во рамките на карти, постојните граници карти на Македонија сега? Не баш биле граници, него едноставно биле простори кои се наоѓале деловите одбележани, како градови, да, патишта, немало, така. Како да се стигне до нив и тоа е една уникатна и сметате карта. Дека тоа се е баш тука некаде околу Гевгелија, да, кој да, вардарски рит, нели археолошкото наргалиште? Да, и многу подоцна пишани податоци дека постоела Европа. Град кој се викал Европа. Вие рековте дека Говрлево, керамиката, многу керамички садови биле најдени. Јас прочитав во вашите нели информации дека
дури и некоја окарина од трети век од наша ера, била постане музички инструмент, кој што е бил во функција и се свирело на него. Абсолютно. И ден, сега, и ден денеска се свири, мислам дека е во археолошкиот музеј. Даутовски има на низе отсвирено неверојатно добро. Си заљубив едно моме. Не знам дали сте имале можност да ја чујете, али може да се најде. Изведба, може да се најде на YouTube. Мислам дека нешто што јас ја имам во живо слушано, едноставно се ежиш кога ќе слушаш, кога ќе сфатиш дека нешто е старо 6000 години. И на него. А се уште дава звук. А на него може да се отсвири многу добро си за. А каде беше продадена таа окарина? Велешкиот дел. Велешкиот дел. Да. Овдека исто пронајдена Адам. Адам е нешто што ние навистина треба се гортаеме. Човечко тело кое во тој период 7500 старо е едно од 10-те откритија на 20-тиот век. Во преговори беше во Париз постои музеј на човекот да таму биде примерок од него да се отвори, да не знам зашто тоа не се направи. Тој е изложен некаде во мислам дека е сега во археолошкиот музеј, меѓутоа заслужува и многу повеќе брендирање и многу повеќе можност да се види. Еве, госпоѓа Накиевска, сте работеле малку и во делот на туризмот, не малку може би целиот ваш работен век, независно дали активно или пасивно. А што е она што и недостасува на Македонија за што велите да биде ставена на таа светска мапа на историско културно наследство од минатото? Ние сме ставени по нешто, меѓутоа сигурно дека има уште материјал по кој што би требале да бидеме препознатливи. Во главном сме ставени како земја за авантуристички туризам. Имаме многу што да покажеме, меѓутоа не е само да желба да се покаже, него да се организира сето тоа и на соодветен начин да биде презентирано и да од самата понуда да некого повикаш да дојде, да речеме во Говрлево, зборам се пример, може до тоа дека тој треба да отиде со една мала фигурина, да ја покажува и да каже, знаете, ова е откриено таму и на друго место го нема никаде во светот, да отидете да го видите. За жал, туристичка приказна да направиш е една работа. Ја од оваа чаша можам да направам приказна дека Ричард Гир пиел од оваа чаша и дека во времето кога беше. И едноставно да од тоа направам туристичка понуда. Понудата веќе значи дека имате луѓе кои тоа ќе го спроведат, кои ќе дојдат гостите, дека има кој да ги пречека, дека има кој да понуди, дека има кој да им раскаже, дека треба да има организирано да има сувенир, што е многу важно да го понесе и да ја пренесе таа приказна за да намаме. Така, тие сувенирници нас не ни се јака страна, како да кажеме, слаба точка ни се, за разлика од други градови каде што биле по светот. Нашите туристички водичи се во главном уско обучени. Во едни, најчесто се тоа црквите, кои ќе прочитате тура од 5 цркви во текот на денот да се посети, вие не можете и вие да сте и било кој што има малце повеќе познавање, ќе се замори од сите тие информации. Една-две цркви може да се да се посетат и едноставно да се покаже дека тоа го има и нешто што ќе се запамти од таму, како што е, да речеме, дел од црквите во кој вие можете да најдете некоја фреска која нема никаде, да добиете информација градењето дека е ова понова, постара или било или што, да може да посетите. Она што нас ни фали исто е можноста да се живе, да луѓето дојдат да ја научат нашата музика, да ја научат нашата носија, да едноставно сами пробаат да тоа го сработат со своји раце и да се пофалат дома дека тие го правеле тоа, дека тоа со милениуми е овдека обстанало и успеало да додаде. Рековте дека повеќето од туризмот и од луѓето што сакат нели да дојдат да ја посетат Македонија, повеќе од авантуристички аспект. Што значи тоа? Авантуристички аспект е токму тоа, доаѓате на нешто непознато и вие едноставно го доживувате тоа како се дојде ситуацијата. Значи, не доаѓате на сигурна програма во која нешто можете однапред да добиете. Предходно сте прочитале, да бидете тоа, тоа е тоа што ве влече да отидете да некаде да прочитате. Бидејќи да посетите цркви,
Треба барем основно образование, што значи овој нашиот период, како се градени, што е, за да може им посветите повеќе внимание или да имат луѓето желба да научат многу повеќе околу тоа. А да посетите, она што секако ние поминуваме, и тој авантуризам што јас го викам, е храната, виното, добрите луѓе, ние сме гостопримливи, едноставно луѓето го уживаат тоа гостопримство. Луѓето од странство се многу повеќе крути, не толку лесно воспоставуваат контакти. Понепосредни сме ние. Ние сме понепосредни, едноставно сме, сакаме да им удоволиме, сакаме да им покажеме се, сакаме да ги пречекаме да имаат убав печаток за Македонија. Меѓутоа не е туризам. Туризам е профит. Значи, вие може да ги направите, да го направите сето тоа, а тоа главно е бенефит да има. Начинот како тоа ќе го изведете, да не биде преосетлив ни туристот, ни начинот на како тоа ќе се одвива, да може да функционира подолгорочно, е веќе уметност и начин да тоа го направите. И политика апсолутно на државата за однос кон оваа гранка, која што во некои држави е многу Туризмот профитабилна. Туризмот е една од трите гранки кои, на кои се заработува добро и се прави добар профит. Така, ајде повторно да откриеме некои дали сте знаеле дека, еве да ги споделуваме со нашите гледачи, вели дали знаете дека постои древно македонска црковна книга на македонско писмо од 1575 година. За какво писмо станува спор? Во НУП има доста книги од тој период и многу малце се исто така дадени во јавност што тоа значи и колку ги има. Значи не е никаква новина тоа дека ги имаме и дека тие се стари, дека за макар да во периодите на отоманскиот период, периодите на војните, многу книги црковни се однесени по другите држави, Хрватска, Русија, Бугарија, едноставно Србија. Сметате дека се дел од тие архиви таму? Апсолутно се знае дека се одело тоа со 40-тина, да речем, колони на опрема со книги. Едноставно се изнесувало масовно од тука за сето тоа да го нема. Еве, уште едно, знаете ли дека пред 30 милиони години на Балканот постоело море, наречено Тетис? Дел сме прочитале за ова. А дали знаете дека пред 200 милиони години постоело Вардарско езеро, море, кое и ден денеска ќе го најдете ако пребарате по овие пребарувачи, кое у суштина било целиот овој балкански предел бил покриен со тоа море и во текот на времињата тие две овој Тетрис кога остана е дел од водата која останала. Едноставно ова е трусно подрачје. Големите земјотреси правеле да се судират, тука е место на две плочи кои се судират и ден денеска поради тоа има земјотреси во Скопје. И при тие судири континентот излегувал на површина и се формирале разни видови на планини и протоци на водите. Се знае дека во Македонија реките водат кон Јадран, кон Егејско море и кон сливот на Јадран и едноставно на три Јадранско па Јонско море не на долезе. И едноставно тие водите отишле во Медитеранот, се формира копното, делот останува, е тој период на Тетрис и едноставно полека сето тоа се успеало да во текот на годините овозможи да имаме доста, ние имаме некаде околу 40 места каде што можете да имате можност да се пронајдат разни животни од тропскиот период кои постоеле во тоа време. Разни видови на билки. Се знае дека, па ќе се вратам на матка, една темјанушка која се вика Рамонда Наталија од тој тропски период успеала да го надживее леденото доба и да едноставно и ден денеска ја има првобитната тропска варијанта што многу беше исто таа варијанта како што била пред неколку милениуми, така? Да. А така, такви има не само растенија и животни кои едноставно
останале, успеале да преживеат и во научните сознанија се вели дека буквално вегетацијата од балканскиот простор се ширела околу Европа после збором леденото доба. После леденото доба, значи од кај нас, мислам од тука, од Балканот, да, да, се ширела вегетацијата, да, кон север. Ајде малку за денешно време или по новата историја. Вели, фабриката за автобуси ФАС 11 октомври пред 82 години произвела и свој автомобил марка ФАС Вардар 1400. Ние знаеме за оној Фијат 1400 од времето, 1300 како беше, а ова била нов автомобил. Ова е варијанта која била проба, која едноставно не доживеала своја варијанта да биде производство. И многу е жално што не сме успеале да тоа го направиме. Веројатно ќе имавме фабрика за автомобили. Знаете за причините зошто не заживеало тоа производство на автомобили? Едноставно мислам дека причината е или недобро произведено, тој модел кој бил произведен не успеал да заживее, или немавме доволно искусни луѓе, или пак немало доволно интерес политиката кај на бившите југословенски живеења беше так, да се одреди кој со што ќе се занимава, може би тука. Тоа строго детерминирано тоа, така. Дека и тоа е дел од индустријска гранка ќе цвета во една или во друга или во трета република. Некаде прочитав дека тука некаде на просторот на площадот од Македонија во 1927 била и прва отворена бензинска станица на Шел, да, колку што пумпа на прочитав. Шел. И тоа некое семејство Скопско се занимавало. Так, се занимавало. Првите коли се исто тука некаде 911-та направи. Меѓутоа е интересно да Рено и Форд вика првпат биле донесени, да, во Македонија, да, во 1911-та. Интересно е дека во тој период 20-тите години е и отворен аеродром во Скопје и во тој период имало редовна линија до Белград, до Лондон. 30-тите години една жена пилот лета за Африка и едноставно на враќање ја дочекува тука тогашниот градоначалник Јуруковски, Михајловиќ, иначе го, кој е еден од најуспешните градоначалници, кој од и ден денеска матка водоводот, многу факултети, згради, како што е Ристичева палата, како што е неговата куќа, која е сега албанска амбасада, се направи во тоа време. Зоошката градина, градскиот парк, се едноставно сите во тој период во негово време направени. До скоро, не знам да кажам дали има сега, во градската куќа на Скопје немаше негов портрет, иако може да се најдат фотографии на Јуруковски, не знам од која причина. Добро, еве околу аеродромот, значи аеродромот во Скопје порано не бил сега новој предел спроти Петровец, како што знаеме, туку бил на во аеродром, каде што е населбата аеродром и оттаму веројатно го носи сега името, така. И еве, вели, првиот патнички авион слетал 1928, авионот типот Потез 29 превезувал 5 патници. Мислам дека од Лондон патувал. Првичниот, не, ова е од Белград, мислам дека. Или од Белград. Лондон е отворен подоцен 30 не. Так. Не сум не многу не сум многу е, ако се вратиме во тие години, значи Скопје живеело со некој градски живот, со некој. Пак ќе се вратам на Јуруковски, успел да направи, тој е потекнуло од овој дел на Негаличник, доле Тресонче. Едноставно, човек со кој имал многу таленти, завршил архитектура во Сорбона, долго време работел во Белград како архитекта и кога на два пати бил градоначалник овека и успел да направи од Скопје градска урбана средина која има и ден денеска белеси на тоа што тоа во негово време го направи. Так. И прочитав нешто за Охридскиот аеродром кога е направен. Тој исто направен некаде, не, после 50-тата година, после 50-тите години. Со посета на Тито на Англија, кралицата изјавила желба да дојде во Скопје и во Македонија и во Дубровник и Охрид. Охрид во тој период немало аеродром.
успеале да дал наредба да се направи под хитно. Да, тоа кажеше председател Јосиф. Под хитно да се направи аеродромот, меѓутоа кралицата никош не слетала, сеа во поскоро време нејзиниот син Чарлс дојде по некои пословни, отвараше нешто што е врзано со Ноевно е. Главно аеродромот, аеродромот го имаме и ден денеска, мислам сигурно дека тој претрпел... благодарение на кралицата која едноставно е изразила желба, може би многу подоцна тоа ќе се направило да не било така. Да. Пишувате многу и за треска, да речеме дека е правено со самопридонес, па го споменувате и она пионерско вовче од Скопје. Тоа сето било исто после Првата светска војна, чинам 20-тите, да, после 20-тите години. И велите жално е што тоа и ден денеска, макар нешто како макета нема од тоа вовче, мада има еден... Има во Ѓорче вагон, Петров, така, во градски парк Петров. Има не само вагон, него има и неколку локомотива и неколку вагони. Јас работев во локални економски развој општина Карпош, каде прв пат ја пласирав таа приказна и таа влезе во нешто да се обнови. Во град Скопје е како проект кој стои за идните генерации, меѓутоа навистина е интересно, бидејќи пионерското вопче го обслужувале пионерите. Тие биле обучени, биле имале униформи, се одело до матка со него. И целата до Говорлево тука била последната станица и едноставно сам... И до Долно Нерези, мислам, дека... Ни Долно Нерези поминува. Се уште е трасата добро сочувана и може да има услови да тоа се направи. Замислите да имаме едно тако мало вовче. И тоа би било, им би улеснило, да речем, овие гужви во... Интересно е и многу често наидува на луѓе дека, а, узар е можно. Постоела и тесно линејка која од Скопје одела до Охрид и до Струга. И таа некаде до 50-тите години била активна, таму испатувала два дена, некој пат најло да, да вопчето откаже, да можеш пешки да идеш некој дел или така. Секако дека се тоа интересни. Земете шенгенскиот што е во Србија, е актуелен и денеска и многу актуелна туристичка дестинација. И атракција, ако сакате. И атракција. Е, има так. Уште една работа што ќе ви ја кажам. Значи, кога ги укинаа тие тесно линејки, возовите и локомотивите беа понудени, побарани од Англија за да се пратат новите, за да може да ги користат тие. Нашиве не дадоа, него ги истопија во Железар. Тоа ми е приказна од бившиот директор на железници Скопјанец, кој за жал не е више. Меѓу живите. Добро, тоа говори за односот што сме го имале кон, кон нешто, кон нешто од минатото, што можело да биде сведоштво на едно време, на една култура, на едно живење и така. Јас, госпоѓа Енакевска, ви се заблагодарам за сега. Одиме со пауза за реклами, па продолжуваме со емисијата. Реклами.